Завршените средношколци кои досега не поднеле документи за запишување на некои од факултетите и академиите на Универзитетот Гоце Делчев Штип и во вториот уписен рок, сепак тоа ќе може да го сторат и во наредните денови. Ова одлука на Универзитетот ја соопшти доцент доктор Кирил Барбареев, проректор за развој, инвестиции и одржување. Бидејќи имаме различни повици на заинтересирани кандидати кои што од различни причини не можат да стигнат до крајот на денешниот ден да ги поднесат документите, Универзитетот направи напори да отвори едно биро на постојаното место каде што се поднесуваат документите во следните денови за сите оние кои што од најразлични причини, од тип на нострификација на диплома или немање на одреден документ, а во текот на овие денови дошле до тој документ, или добивање на дипломите од завршувањето на средното образование, значи Универзитетот ќе излезе во пресрет на секој оној кој што во изминатите денови ќе сака да конкурира на некој од факултетите на Универзитетот согласно слободните места. Тоа е она која што посебно сакаме да го нагласиме за овој уписен рок. Постои после она која што може да се направи споредба на првиот уписен рок минатата година и она што беше оваа година, постои намалување на бројот на студенти, но тоа доправа ќе покажат анализите по завршување на третиот уписен рок кои се клучните причини. Она што во моментот можеме да оперираме со некаков став е дека бројот на средношколци е намален, но секако дека има и други причини кои што веројатно доправа, универзитетската управа ќе си ги анализира и ќе ги утврдува со сите оние стратегии за следните уписни периоди. Така, дали има заинтересираност овој уписен рок на возрастни личности над 30? Па оно што го видов во овие 2-3 дена, некаде околу 5 до 6 кандидати има конкурирано. Бидејќи генерално конкурсот за возрастни е некако ограничен само на 5 до 6 факултети, тоа се повеќе технички факултети. Она кое што го слушаме од коментарите на заинтересираните, тие повеќе сакаат на обшествените и хуманистичките науки. Така да нивната можност е отворена на редовниот конкурс да можат да се запишат како воредни студенти и да студираат таму, тоа не е никаква пречка. Универзитетот Гоце Делчев со тоа излегува во пресрет на потребите на завршените средношколци, за кои со тоа практично е продолжен рокот за комплетирање на документите и конкурирање за запишување на некој од факултетите и академиите. Се разбира онаму каде што има слободни места. Проректорот Барбареев одговори на прашањата на новинарите за одзивот на уписите и за запишувањето на студенти во категоријата возрастни над 30 години за жени и 35 години за мажи.